Чуму вечерва. Прашањето е за статусот на грците, бугарите, албанците, косовците, србите, што имаат македонско етничко потекло, што говорат на својот мајчин јазик и што се борат за остварување на своите културни права и идентитет. Вечерва во студиово, специјално за Чуму, дојдоа Павлос Воскопулос, Виножито Грција, Јордан Константинов, Омо Илинден, Македонска алијанса за европски просперитет Ефтим Митревски Албанија, Заедница на македонците во Србија, Гојко Илијевски, Георги Христоф, Омо Илинден Пирин, Исмаил Бојда од исламската заедница, од заедницата на македонците со исламска вероисповест или исламска религија, и Сашко Тодоровски од МНР. На почетокот провокацијата беше и веднаш ке поборам коментар за денешната одлука на бугарските власти околу нерегистрирањето на Омо Илинден. Што за тоа велат представниците на двете крила на Илинден? За откажување да се регистрират македонски сдружения и партии во Бугарија постои не од допреди 15 години, а тоа постои од след Втората светска војна, когато 48 година во ООН-ето прогласиха Всеобщата декларација за правата на човека, дека луѓето, граѓаните имат право на мир и свобода и право на сдружување. Тоа за македонците во Бугарија не постои и од минатото и сега. Зошто не сакат Бугарија да регистрират македонски партии и организации, поради тоа дека луѓето ќе се ослободат од стреса, од страхот който го имат нашето население, нашите македонци во Пиринските војнине, и ќе могат слободно веќе да се изјават и да се декларират како македонци. Това е форма за да се држи под стега македонците да не смеят да се изяват както такви. Това е една от причините. И по този начин те нарушават Европската конвенция за човекови права и основни свободи, както и Рамковата конвенция за защита правата на малцинствата във връзка с член 11 от Европската конвенция и член 7 от Рамковата конвенция, дека постои, че граѓаните во дадена држава имат право да се да провеждат мирни собери и да се здружуваат. Тоа нешто още не е дадено на македонците во Бугарија. Добро. Георги Христоф, како е вашиот коментар? Мојот коментар е тоа дека сега кога веќе, нали, требаше да кажат бугарскиот суфисиот градски суд дека не се прели нашата регистрација, тоа ние и го очекуваме, зашто знаеме што правише бугарската пропаганда при да ги собереме тези кои ги сака 5000 членови, и ние место 5000 за 2 месеца ги собрахме близо 6000 членови. И при таа ситуација требаше бугарскиот суд, Софийскиот градски суд, да даде да има одлука дека ќе не регистрират. И прокрај това дека Бугарија беше осудена во Страсбург, дека бе регистрирана партијата Омо Илинден Пирин, и се това тя одлучи да не регистрира и тоа пат при тие много сите събрани 6000 членови да не биде регистрирана. Како успеавте да соберете 6000 подписи кога бугарските власти тврдат дека не има повеќе од 6000 кои се декларирате како македонци? Да, това са лагите толку много години на бугарска пропаганда. Бугарска пропаганда има достигнато во тоа момент кулминацијата на антимакедонската, дори истерична пропаганда. Ако имаше толку собрано подписи за вас, двајцата гостите од Бугарија, зошто ви немаше доволно, да речем условно, на собирите кога се разговараше за формирање на партијата, за формирање на актите на политичкото организирање? Бугарските власти ви го забележуваат, меѓу другото, и тоа дека малкумина сте биле. Дали тоа страф, стрес или бегање од, или притисок на тајните служби? Тука бугарската медијна пропаганда, која се смества во член 6 на Европската конвенција за защита правата на малцинствата, провеждат агресивни речи, агресивна пропаганда, са агресивни слова. Со таа пропаганда, медијната пропаганда, зад неја стојат службите за безбедност. Они пуштат
тая пропаганда. Те контролират и регулират, стига се до там да регулират и контролират поведението, начинът на мислене на македонеца и неговите постъпки, како да мисли, како да. И това имаме ние последния месец, с тая пропаганда блокираха нашите луги да дойдат, половината не смеят да дойдат на учредително събрание. Оскопилост, дали историята се повторува в бугарска верзия, нас против виножито и состойбите около регистрацията на виножито? Да, точно така. Ево, ние изследиме състойбите со македонската младсинца во Бугарија. Во голема мера и соработуваме на некој начин, бидејќи ние како партија членка на нашата матична партија, Европската слободна алијанса, настојуваме на некој начин да им помогнеме и на Омојлинден Пирин, што побрзо да се вклучи во овие европските процеси и европски институции преку НИФ, да се бори не само за регистрација, туку за потполна национална еманципација. Токму така како што рековте, јас како да гледам реприза, помнам пред 11 години кога пробавме да се регистрираме, Врховниот суд на Грција не одби. Тогаш по реакција на Европското виножито, што беше во коалиција со Зелените во Европскиот парламент, како една од најголемите групи во Европскиот парламент, реагираше до грчката влада, така што за кусо време мораш Европскиот суд да не регистрира. Тоа беше првата битка, првата победа и првата фаза на нашето движење. Гледам дека на вистина историјата се повторува, но знаеме дека кога се повторува, понекогаш излегува на крај дека е фарса, а не историја. Не ве уплашија упадите во Лерин, случајот Сидорополос, не ве уплашија 2002 националистите кога го формиравте, го одржавте првиот конгрес. Дали е тоа порака дека идентитетот се брани со политички средства, без оглед на како се арсенал на притисоци ќе бидете изложени? Видите, ние од самиот почеток решивме да искористиме сите можни политички средства и воопшто да не се обидеме на некој поинаков начин да се бориме за нашите права, бидејќи сепак живееме во 21-виот век, нели? Има простор за демократска борба, иако вистина е дека многу се тешки условите во недоволно развиените овие балкански демократии, човек да се бори, да зборува и да биде активен во полето на човековите и на малцински права. Треба сепак тука да кажам и ово што го забележуваме при наши учества во разни европски други форуми. Именно проблемот на така наречени двојни стандарди од страна на меѓународната заедница кога зборуваме за малцински права, што ни беше неколку пати речено и од представници на европските институции. Како пример да ви кажам, уште во 90-тите, при крајот на 90-тите во средба во Атина, се сеќавам со помошникот на господинот Макс Ван дер Штул, поранешниот комесар на Опција за човекови права, кога му го поставив прашањето зошто нема некоја по-конкретна реакција или притисок на овие држави на Балканот, конкретно на Грција, за остварување на сите овие европски стандарди, тој ми одговори дека нема конфликт во Грција за да интервенира меѓународната заедница. За жал, ние мораме и со тоа да се соочиме како македонци во Грција и пошироко, дека при многу агресивни ситуации гледаме исто така и агресивна реакција или интервенција на меѓународниот фактор. Така што неминовно е да се прилагодиме како цивилизирани луѓе на ова состојба и со демократски средства на најможен добар начин да ги искористиме сите овие можности што ни се дават на меѓународно ниво за остварување на нашите права.